Бугарската компанија Евротранс ќе ја прави студијата за изградба на пругата кон Албанија. Договорот со менаџментот на Македонски железници е потпишан. За изработка на студијата, државата на Бугарите ќе им плати 840.000 евра. Раководството на Железница обелодени дека бугарската понуда не била наевтина, но не сакаше да открие колкави биле понудите на останатите компании што учествувале на тендерот, меѓу кои и три домашни. Со буџетот на Република Македонија веќе се обезбедени парите и само при услови на обезбедени пари може да се почитува закон за јавни набавки, односно пристапување или потпишување на овој договор. Пругата треба да биде завршена во 2015 година, а ќе чини 354 милиони евра. Идејата е возобновена по кој знае кој пат. Недовршена остана и пругата кон Бугарија, за што се потрошија 100 милиони евра, но работата запре, а се уништува и веќе изграденото. Големи инфраструктурни проекти претставуваат секогаш тест до јавната администрација во тие земји, за да ја докажат својата зрелост дека можат да ги спроведуваат меѓународните стандарди и со тоа да добијат препорака. На терен досега опстоја само вербалниот модел за одржување во живот на овие проекти, со бројни министерски конференции и потпишани декларации, се остана само на хартија.